Најнаколски почнавте со подготовката во пресред на новата сезона со женскиот обојкарски тим или академијата Најнаколски воли. Како течат подготовките, како е оваа година, имали интерес за женската обојка, барам за вашата академија? Ние со подготовките почнавме уште во август, од 8 август. Значи, подготовителниот дел го истеравме на надвор, во стадион и во теретана. Значи, класична физичка подготовка. До 1 септември сме во сала. Влезени во сала и почнеме со техничкиот дел, каде што полека се припремаме. За, ето, што ме очекува оваа година, а морам да напоменам дека оваа година Најнаколски волеј се надпроварува во првата сојузна лига на Македонија. Исто така ќе земе учество во кадетската и во пионерската лига на Македонија. А за интересот, како што гледате и сами, интересот ни е баш голем. Имаме веќе околу 200 деца, може би и повеќе, работиме во 4 групи. Значи имаме голем интерес и имаме... Нашиот план полека се исполнува. Значи мораме ние прво да имаме квантитет, за да од тој квантитет придодиде и квалитетот после. Каде што, ете, прошлата сезона имавме голем успех во кадетската лига, каде што бевме шампиони, во пионерската бевме трето место, што за клуб кој постои две години е голем успех. Но ете, нашиот пат кој го зацртавме со почетокот на оваа академија, значи полека се остварува и одиме да кажеме дека сме веќе во направиот пат. Значи еве ова година пријавивме и прва лига. Се надевам дека во наредните 2-3 години нашиот клуб ќе достигне и можеби да се бориме за титула прва на Република Македонија. Како се одвиваат тренинзите? Постојано ли се овде? Ние ова година сме овде во Сала Парк и друг дел кој работи во средното училиште Димитар Влаков. Рековте дека пријавивте екипа за првата лига. Станува збор пред се за кадетки и младинки, не сениорки. Да, да. Кои ќе бидат вашите очекувања, но и очекувањата на Струмичани со оглед дека оваа година ќе имаме и градско ривалство? Да, да, да. Значи, така, нашата замисла е така. Нашите млади девојки, кои се кадетки, се уште кадетки, се направуваат во првата лига, е да стекнат искуство. Значи, искуството е големо во првата лига. И морам да напоменам дека во другите земји, девојките кои се веќе 16-17 години, они се веќе носители на екипите кои што се направуваат и играат и на европско, и на светско, и така натаму. Значи, ние мораме да го пратиме тој тренд. Значи, нам, оваа година не ни е приоритет резултатот во прва лига, но да не биде малко не амбициозен, да. Морам да кажам дека имаме план во наредните 2-3 години да направиме добра екипа која ќе се бори за шампион на Македонија со наши девојки, со девојки кои се започнале од нашиот клуб. И се надевам дека ете нашата работа и труд ќе вроди со плод и ќе може да се види.